По иницијатива на граѓани на село Лопате е организирано и барано патот што оди кон изградба на панели во АТА на село Лопате да биде блокирано, поради тоа што нашиот пат е во доста завидна состојба, што почнал да пропада и е нарушен, значи, толку што во иднина се очекува и полошо да биде и да биде пропадана и фекална канализација. И ги обавестивме сите фирми кои што се уклучени во оваа работа и исто така е обавестен и Министерство за внатрешни работи во град Куманово. Затоа денес на први овие граѓани заедно со Месна заедница село Лопате се излезени овде и патот од денес па натаму се до донесење на нова одлука ќе биде блокирано за нив и тие не можат да пројдат овде. Тие можат да работат, ние ништо не сакаме да ги сметаме, нека работат, ама не да пројдат со камиони со голема товарна моќ и сила. Ова што се прави во село Лопата е срамна слика, срамна слика. Да некој печали, ние со крв го имаме ова изградено, збирано, собирано, носено песок, издејствуваме и асфалт. Погледнете тука, види шахта кај да е, шахта. А колку е пропаден, деца во училиште не може да влезат од вода. 30 сантима вода лега, еве ти пример. А нагоре патот е скроз пропаднен. Скроз пропаднен. Ако не може да иде наму, ако е блокиран, вртат камиони на друга страна, не знам да поминете да видите. А е земена најквалитетна земја во село Лопат, кај што се чворови на води, на канали, што иде за Пчиња, за Черкезе, за Бедиње, за Романовце, Љубодраг. И пола и повеќе Лопате од таму се наводнува. Не дај Боже, ја не знам кој му даде дозвола на тој, бе. Кој му даде дозвола тука да гради? Па има четирски ридови, има Слупчане, има Воен. Најболе земја што град се хранеше од оваа земја, сега е уништено, нема ништа. Знаеш кога ќе дојде градоначалникот, биде избори? Јас сум тој, јас знам, јас сум. Што знае, нема влезено во Лопате, да види што се работи. Нема влезено. Не само јас знам, не за партија гласај, за личности. Треба да биде човек домаќин. Ова е срамна слика. Бејто, што ќе прави Бејто, бе? Не, он го слушнав што кажа. Ни лесни кола нема да дозволиме. Ќе блокираме. И лесни кола. Док не се потпише, док не се потпише кај нотар заверка да се патот доведе во првобитна состојба, нема влез.